Не е тук председател, но ни права не много връзки. Дори до 8 часа да е на работа. Жал ми е, що не е тук и председател на местната заедница. Са не бъде на доста добро си разрешили съдея. Между това, работите, кои ще ни се наложени, агендата, коя ще ни е дадена, мора да тече. А агендата е со единствена цел 24 март. Агендата е на 24 март вечерта да славиме, вечерта да имаме една победа на Дома Лекетомане. Агендата е таква и до това агендата, дали ти славим на 24 вечерта, не е тук така само по себе, треба да го това обработиме ние сите со една друга агенда от 46 дена, кои што се до той ден. Сакам да ви кажа, и официално, и ако се знаеш и отворено, и ако некој беа и на официално да представуваме в града от Кайва, дека јас како актуален градоначалник, ја добив довербата и от вас, членовите на ВМРО ДПМН и от тук, членовите на ВМРО ДПМН от целата община, от нашите симпатизери и от тук и от цела община, и таа доверба изразена преко изпитување на јавното мислење, преко изпитување на собраѓаните, е изпратена до нашето раководство, до нашиот премиер, до нашиот председател, до нашиот извршен одбор, до нашиот централни комитет и официално сум прогласен меѓу првите 10 Република Македонија кои што треба да биде представник на ВМРО ДПМН за да биде кандидат за градоначалник на општина Кочево. Тоа значи една огромна доверба према мене, и тоа доверба и према вас, према гласачите, према самите на ВМРО ДПМН. И тоа значи обврска да у наредниот период од тие 46 дена си ја одработиме работата за да ја оправдаме таа доверба. Ние сме сега во една предкампања, ние сме сега у запознавање со работите и активностите кои што ги имаме на партиска основа, запознавање со она што е направено на државно ниво, отчетот беше до пред 25 дена што е направено на општинско.